Една си, жена си. Тоа е доволно да посакаш повеќе за себе, да посакаш љубов за себе, да посакаш SF ланџери. Символот на славење на љубовта, символот на февруари, символот на страста. Црвената боја на балони со името на Сара и славењето на месец февруари како месец на љубовта се главен акцент во овој сет. Моделот сензуален, облечен во црните модели од тантела со честитки за Свети Валентин во совршен спој со парчињата од самата колекција. Ружите и црвената боја се неизоставен дел кога станува збор за месец февруари. Па така во овој сет, покрај луксузниот интериер, широкиот поглед, колекцијата добива една друга димензија, естетски детализирано и примамливо доловена колекција, така што секој би ја посакал во своја собственост. Значи, Feel the Love е кампања која што ја творевме со огромна љубов, посветеност, а моментално ја реализираме исто со огромна љубов. Идејата на кампањата е се она што е поврзано со месец февруари и е символ за месец февруари, значи тоа е љубовта, виното, страстта и смелоста на една девојка и жена. Какви се дизајни се состои оваа колекција? Оваа колекција се состои од граници и килоти кои што се изработени од тантела, изработени се од високо одбрани материјали и се преточени во една фантастична и префината колекција. Идејата на кампањата е да се прикаже долната облека на еден поинаков начин, како долна облека од повисок ранг, прикажувајќи ја сензуалноста и владењето додека девојката ја носи истата. Фини материјали, врвно изработени и преточени во нова и поинаква колекција за сите девојки и жени во која ќе се чувствуваат посебно, моќно и полни со љубов. Во кој што љубовта кон сама себе е презентирана во прв план. Се сака себе, своето тело и сето она што го носи со себе и на себе. Незапирлива е во уживањето и смелоста која ја шири наоколу.